На 37-годишниот Гранде му се падна привилегијата самиот да се потпише под судбоносниот гол и да почне да ја полни новата страница од македонскиот фудбал. Успехот ја помести Македонија од апатичното секојдневие, па уште синоќа се наполнија улиците и во главниот град и во внатрешноста. Да беше светот нормален, величествените на Мрме ќе парадираа низ преполн плоштад, но сега мораа без многу фанфари да се вратат во својата база. Сепак, не изостана пречек и од највисокиот државен врв и од телевизиските објективи, и тоа во 4 часот наутро. Непристапен од магла, Скопскиот аеродром беше спречен да биде сцената каде што им се поклонија. Наместо тоа си честитаа на преминот Блаце. Среќни сме што успеавме да го обединиме народот, затоа што ние во репрезентацијата така живеевме 5 години. Без разлика на етничка, верска и било каква припадност, бевме едно големо семејство и сето тоа ни донесе успех, а тоа е пласман европско првенство. Среќен сум што работам со вакви фудбалери и се надевам дека Македонија ќе се радува на уште поголеми вакви успеси спортски. Сонот ми се оствари. Сите заедно да се радуваме и да настапуваме со победи на ова европско првенство. Знаеме сите дека поминавме долг пат да стигнеме до ова европско првенство. Стварно дечките го заслужија ова европско првенство и стварно уште не сме свесни што направивме. Сите македонски граѓани се радосни за овој голем успех на нашата репрезентација, слави цела држава. Еден гол за сите, една победа за сите, тоа е можно само заедно, македонци, албанци, турци, во исти дрес, под едно знаме, за заедничката татковина. Ова покажува дека само заедно можеме еден за сите, сите за еден. Големиот подвиг ќе биде награден и финансиски, со 9,5 милиони евра од УЕФА за ФФМ. Од нив 3 милиони како премија за фудбалерите, плюс уште по 10.000 евра за секој од нив од владата. Она што не се мери во цифри е присуството на собирот на најголемите во јуни 2021 во Букурешт и во Амстердам против Австрија, Украина и со Холандија.